Ден е соде во Собранието на Република Македонија ја пишуваме историјата. Пред нас е една историска одлука која што треба да обезбеди иднина на нашата држава, на нашите деца, на идните генерации и тоа иднина каква што посакувале и посакуваат генерации и генерации на оваа наша држава. Денес не само што ја пишуваме туку, ја создаваме историјата. Создаваме услови нашата држава, нашиот единствен дом, да стане европска држава, да биде дел од европското семејство, да ги дели европските вредности, да биде еднаква, заедно со големите светски и европски демократски сили и рамноправно да учествува во креирањето на светските политики. Процесите што следуваат во наредниот период, значи одлукава за распишување на референдум, што е можност граѓаните на нашата држава да се изјаснат и верувам да ја препознаат и да се определат за Европската иднина на Македонија, како и целосно спроведување на договорот што го подпишавме со Република Грција, се коцки од мозаикот, кој кога ќе биде завршен, ќе обезбеди за нашата држава и за нашите деца просперитетна, стабилна и безбедна иднина. Јас морам да бидам искрен овде пред вас и пред целата македонска јавност. Знам дека ова одлука не е лесна. Знам дека на сите ни представува многу сериозно прашање, дури на моменти и болно. Но верувајте, Европската Унија и НАТО се единствената алтернатива што ја имаме. Ние друга можност или друг избор немаме. Денеска за нас пратениците, а на денот на референдумот на сите граѓани на Република Македонија ќе биде одговорноста да одлучат каде ја гледаат нашата држава. Дали изолирана, безперспективна, постојано под безбедносни закани, со меѓуетнички конфликти, нестабилна, економски неразвиена, без владење на правото и заробена во корупција, или Македонија која представува рамноправен партнер на европско и на светско ниво, под заеднички безбедносен покрив, просперитетна и економски стабилна, каде што принципите на владење на правото, на почитување на правата на граѓаните ќе бидат основа и приоритет за секого. Пред нас ја имаме шансата да изградиме европска иднина за нашите деца. Замислете како звучи помислата бесплатно високо образование во земјите на Европска Унија. Токму тоа го овозможуваме со мозаикот на кој што сите треба да работаме во наредниот период. И затоа ја користам оваа прилика да ги повикам представниците на опозицијата и на невладиниот сектор, буквално сите граѓани до еден, да се обединиме и заедно да дадеме свој придонес во мозаикот што го создаваме. Како што овие мозаици во оваа пленарна сала ја отсликуваат историјата на Македонија, ја символизираат мултиетничноста и единството, така сите заедно да го направиме најважниот чекор кој ќе ја дефинира нашата иднина. На договорот со Република Грција мора да гледаме како на договор за македонската иднина. Никогаш никој не ќе подпишеше договор со Република Грција, доколку тоа не беше услов Република Македонија да стане рамноправна членка на НАТО Алијансата и на Европската Унија. Стануваме член на семејствата на НАТО и ЕУ нациите кои уживаат силен економски развој. Исто така е факт дека со договорот е заштитено богатото историско и културно наследство кое ја прави нашата македонска нација славна. Македонско-грчкиот договор е историски најдобрата и најфер шанса за граѓаните на оваа држава. Договорот е влог во македонската иднина со кој го расчистуваме патот на нашата земја за влез во НАТО и за почеток на преговори со Европската Унија. Македонскиот идентитет е заштитен, бидејќи договорот го гарантира правото да се определуваме како македонци и нема повеќе никакви оспорувања на нашиот идентитет. Договорот за кој бараме поддршка од граѓаните дефинира дека официјален јазик на нашата држава е македонски јазик, кој е преведлив на сите јазици. Без никаква фуснота со дообјаснување, македонскиот јазик е потврден, идентитетот е зачуван. Нашето државјанство ќе се дефинира како македонско.
Химната, грбот и знамето, како символи на нашата држава, не се менуваат. МК и МК да остануваат меѓународно прифатени и препознатли кодови. Со исполнувањето на договорот ќе престане да важи референцата ФИРОМ или поранешна Југословенска република Македонија и нашата земја ќе биде заведена во Обединетите нации под името Република Северна Македонија, преведено на сите јазици. И на крајот, може би за некого е помалку важно, но за нас е исклучително важно како пратеничка група и како парламентарно мнозинство, што постигнувањето на овој договор значи добивање на еден нов партнер, нов пријател во регионот, што е од големо значење за Република Македонија. Изминатиот период видовме што значи и колку силна, па дури и пресудна, може да биде поддршката од нашите две соседни земји, Грција и Бугарија, и за само една година овие две држави, овие два наши соседи, да станат наши клучни промотори, а јас верувам дека така ќе биде и понатаму. Почитувани граѓани, почитувани колешки и колеги пратеници, изминатиот период многу се зборуваше за придобивките на Македонија од членството во ЕУ и НАТО. Како полноправни и еднакви членки на НАТО, самите ќе носиме геостратешки одлуки за нашата иднина. Македонија ќе биде рамо до рамо во сојуз со 30-те најмокни земји во светот. Со членството во НАТО обезбедуваме поголема безбедност и стабилност и создаваме подобра основа за економски раст и развој. Го подобруваме кредитниот рейтинг на земјата, што неизбежно води кон зголемување на домашните и странски инвестиции. Со членството во НАТО, Македонија ги намалува ризик факторите кои влијаат кај странските инвеститори. Само како пример, во Естонија, странските директни инвестиции се триплирале, повторувам, три пати се зголемиле, благодарение на позитивниот ефект врз економијата, што го има членството на земјата во НАТО. Значи, од 968,5 милиони на 3,1 милиарди евра странски инвестиции, веднаш по зачленувањето во НАТО. Со членството во НАТО го забрзуваме напредокот во демократизирањето и доброто владење, што се предуслови за побрз раст и развој. Но, што е исто така важно и што мора да се нагласи во овие моменти, македонскиот јазик ќе биде официјален јазик во најголемиот и најмокниот воен сојуз на светот. Од друга страна, со зачленувањето во ЕУ, стануваме дел од пазар над 500 милиони потрошувачи, или 7,5% од светската популација, односно дел од најголемата светска економија, која учествува со 23,8% во светскиот бруто домашен производ. Интеграцијата во ЕУ за Македонија ќе значи влез во 25 пати поголем пазар, приближно 5 пати повисок стандард на живот споредено БДП по жител, како и значително пониска стапка на невработеност. Новите инвестиции ќе отворат нови работни места, кои проследени со инвестиции во новото знаење и технологија или ноу-хау, како и реформите во образованието ќе придонеса за зголемување на конкурентност на домашната економија. Зголемената конкурентност значи поголем извоз, трговијата, поголем раст, побрз економски развој. Со членство во НАТО и ЕУ ќе се зголеми и финансиската помош од странство, европските структурни фондови и меѓународните финансиски институции. Ќе има повеќе пари за патишта, водоводи, канализации, училишта, градинки, повеќе пари за субвенции во земјоделството. Рамноправно ќе учествуваме во носењето на одлуки на европско ниво. Ќе имаме владеење на правото според европски правила. Да не зборувам за дополнителните бенефиции, како што се бесплатна здравствена заштита во Европската Унија, како и бесплатно високо образование во Европската Унија, за чиесто значење веќе кажав. И повторно, македонскиот јазик ќе биде официјален јазик во Европската Унија, сојуз од над 500 милиони жители. Почитувани, пред нас е исклучително значајна одлука. Одлука која што, како што реков, ја обезбедува Европската иднина на Македонија. Од осамостојувањето на државата, сонуваме да станеме дел од тоа европско семејство, да станеме дел од НАТО алијансата. Оваа желба без исклучок со децении има највисока над 80% поддршка од граѓаните на нашата држава.
Денеска сме на чекор од тоа да го реализираме тој сон. Токму затоа ве повикувам без разлика на етничка определба, без разлика на партиска определба, да се обединиме сите и заеднички да работиме и да го постигнеме известниот успех. Историјата досега во повеќе наврати ни покажала и докажала дека секогаш кога сме биле разединети, губела Македонија и губел македонскиот народ. Затоа ве повикувам заеднички и сложно. Сите ние овде и воопшто сите македонци, албанци, турци, власи, бошњаци, роми, сите египтјани, сите хрвати, бугари, словенци, унгарци, словаци, чеси, романци, црногорци, сите оние кои живеат во оваа држава, но и надвор од границите на оваа држава, кои се државјани на Република Македонија и кои оваа држава ја чувствуваат како своја, и денеска, и на 30. септември, да се определиме за европска иднина на Македонија.